Дали возите велосипед? Ако ми одговоривте со не, тогаш ќе се обидеме во оваа приказна да ве убедиме зошто треба одговорот да стане да. Останете со нас. Холандија со 23 милиони велосипедисти е препознаена како земја на велосипедите и земја на велосипедистите. Еве што друго откриваме во истражувањето кое што го направивме денес во приказна. Возењето велосипед е забавна физичка активност која може да се прави во друштво. Се што ви треба е добар велосипед, заштитна опрема, кацига и добра волја за да тргнете во акција. Еден од поубавите проекти кои што ги има општината и цел центар на Точак. Интересот беше голем, со тоа што за неколку дена ги исцрпивме средствата кои што беа планирани за таа намена. Општина Центар субвенционира 30% од вредноста на велосипедот, односно до 3000 денари од велосипед. Истиот проект планираме да го продолжиме во текот на наредната година, со тоа што освен велосипеди субвенционираме и тротинети и електрични велосипеди. Во земјите каде што постојат велосипедски патеки, многу е олеснет процесот на возење велосипед. Во многу градови патувањето со велосипед е дел од секојдневието на луѓето. Покрај овој проект цел центар на Точак, ние имавме и на самиот почеток од кога отпочнавме со работа, од кога седна во општината и средби со иницијативата на Точак, они ни доставија предлози за тоа како да се подобри и мрежата за велосипеди во општината. Како општина планираме да на секоја нова улица овозможуваме што повеќе простор и за пешачците, како и за велосипедистите. Покрај тоа што поставуваме на одредени локации можност за паркирање на велосипеди, дополнително имаме измена во правилникот која што изгласана во Советот при издавање на секое решение за градба, дополнително мора да има и соодветен број внатре во самите парцели, во самите згради за велосипеди. Справувањето со често пренатрупаните патишта, сообраќајните опасности и ненадејниот дожд можат да го направат велосипедизмот предизвикувачки. Се повеќе земји им плаќаат на своите граѓани да одат на работа со велосипед, нудејќи им за возврат зголемен дел од платата што не се оданочува. Ова е практика која веќе ја спроведуваат владите на различни земји, како Холандија, Белгија, Велика Британија, Данска или Германија. Според податоците објавени од Сдруженијето на холандски велосипедисти, од вкупно 1 милијарда велосипеди во светот, 2,3% се наоѓаат во Холандија. Во просек, секое лице во оваа земја има по 1,3 велосипеди. Жените предпочитаат возење велосипед 80% повеќе од мажите. Жените го користат велосипедот 180 милиони пати годишно, додека мажите 100 милиони пати. Едно истражување спроведено годинава покажува дека некои градови се подобро приспособени за велосипедистите. Зголемувањето на бројот на велосипедисти во еден град може да доведе до помал број жртви. Неодамнешен извештај на Организацијата за економска соработка и развој за велосипедската безбедност забележа повисоки нивоа на свест во места со висок број велосипедисти, велосипедски патеки и друга придружна инфраструктура. Утрехт во Холандија се најде на врвот на листата од вкупно 90 града од цел свет како најдобро место за велосипедистите, според индексот на велосипедски градови на технолошкиот стартап Која. Бројни се предностите од возењето велосипед, поради што е тренд на секаде низ светот. Почнувајќи од личното здравје, возењето велосипед е одлична идеја ако сакате да бидете физички активни и сте спремни за рекреација. Активира голем дел од мускулите, го подобрува кардиоваскуларниот систем, влијае општо позитивно на целото здравје. Многу години наназад го користам велосипедот како моје превозно средство. Немам службен автомобил и превозното средство секојдневно ми е велосипедот и не само до работа, туку и за остварување на одредени состаноци кои што ги имаме во текот на денот или посета на одредени локации, мала и улици. Го користиме велосипедот за неколку причини. Прво за здравствени, да се држиме во добро темпо и кондиција. Дополнително многу побрзо пристигнувам на работа или на одредени локации со самиот велосипед. Целта ни е да подигнеме свеста и кај нашите центарци да
што почесто користат велосипеди и тротинети, поради тоа што фреквенцијата во центарот е најголема, паркирањето е еден од поголемите проблеми со кои се соочуваме и за кои што секојдневно бараме решение. Добро е да секој користи велосипед како превозно средство. Со само 3-часовно возење велосипед неделно ја намалувате можноста за ризик од срцеви заболувања за 50%. Просечен човек губи 6 килограми во првата година кога ќе почне да оди на работа со велосипед. Возењето велосипед надвор влијае добро и на менталното здрави, наспроти вежбањето во затворени простории. И не е само здравието на возачите она што се подобрува кога градот промовира велосипедизам како средство за транспорт. Возењето велосипед за на работа заштедува пари, и тоа и од аспект на патни трошоци и од аспект на здравствени трошоци. Мокноста на педалите создава нула емисии на јаглерод и ја подобрува животната средина. Велосипедот како најеколошко превозно средство се движи со нашата енергија, а не со она од некакви фосилни горива кои во атмосферата емитуваат стакленички гасови. Немаме велосипеди, но ќе го искористиме мотивот кој што вие го имате да го пренесеме на сите оние кои што не следат. Што ве натера да возите велосипед? Како почна вашата велосипедска приказна? Да, почна во далечната 2010-11 година. Имено предходно бев постојано секојдневно на ролерки на Кеј на Вардар и седејќи со еден пријател ми рече, знаеш што, ролерки не се за тебе со годините, мислам дека е време да почнеш да возиш велосипед и тоа планински велосипед. Интересно е дека сметав дека не можам, дека тоа ќе биде тешко и во моментот кога пробавме, направивме една мала дружина од 4-5 и од тогаш еве до ден денеска мислам дека тоа стана едно хоби во кое што не може да има ден или недела без да се помине одреден временски период на велосипед, односно на две тркала. Можеме да забележиме дека во последниот период бројот на луѓе кои што почнуваат да ја користат оваа пасија, и да ќе ја наречам, се зголемува. И интересно е да се напомене дека најчесто го практикуваат баш тоа возење велосипед во друштво на интересни рути. Во таа насока, кои се рутите кои што најчесто друштвено ги практикувате? Така. Вака, многу ми е драго, навистина ми е многу драго што кај нас во Македонија почна поинтензивно да се посветува внимание на велосипедизмот, посебно на оној хоби велосипедизам во кој што луѓе од различни категории, организирани меѓу себе самостојно, се наоѓаат себе си во освојување на некакви врвови, планински врвови или во ако се работи за планински велосипедизам или пак освојување на некакви различни места со она што е друмски велосипед, за да едноставно во тие моменти на возење и на заедничко дружење или одмарање да се разменат мислења, да се размине на позитивна енергија помеѓу луѓето и да се ужива едноставно денот да биде исполнет. Морам да признам дека еве јас членувам во една таква група во која што сега во моментот, значи започнавме можеби 5-6, таа група веќе има речиси 35-36 членови во кои што доминираат, дури и дамите доминираат во групата за велосипедизам, кое што не обврзува, меѓутоа едноставно се даваат предлози, ајде денеска ќе возиме, не знам, за Јегуновце, ајде ќе возиме за Свети Никола или ќе се качиме на врв на Водно. И таквото, и секој оно согласно своите потреби, согласно своите можности се приклучува и ужива во тие еден час и половина дружење и возење. Зошто мислам дека тоа е важно? Важно е не само заради празнење на негативната енергија и полнење со нова позитивна. Знаете, да поминете еден час во природа, навистина многу значи. Ги полните сопствените батерии, се полните со позитива и по завршување на тој час и половина или 2 часа возење се осеќате навистина како нов човек. Тоа е една работа, а втора работа е дека луѓето не се поврзани помеѓу себе нити со бизнеси, нити со работа, нити пак фамилиарно, туку се едноставно луѓе кои што се од различен калибар најдени во таа група и кои што
уживаат во тие и убаво е да видите срекни ликови кои што се во околината на вас. Интересни тури се, не знам, еве споменав да речеме од Скопје до Јагуновци, од Скопје до Лешок, од Скопје до Свети Николе Куманово назад или од Скопје до Врфна Водно, од Скопје до Петровац и така натаму. Или имало и тури кои што биле и организирани од различни здруженија, како што е Мариово или самостојна организација Скопје, односно Охрид, Галичица, горе па по сртот на Галичица, да се помине целата Галичица, да се симните надолу во Охрид и да уживате едноставно во пейзажите и во убавината која што има нашите брда и долини, нели, односно убавините кои што ги има Македонија. Македонија е прекрасна, да, сигурно е живописно да се следи тоа. Како се планираат рутите и дали се прави некаков концепт што ви треба како ресурси во поглед на реализирање на рутата? Па, тоа е исто оној социјален момент кој што навистина е значен. Знаете како секој се подготвува, се објавува, односно во групата се наведува, утре се вози, да речеме, се вози за Јагуновце, се собираме сите заедно на едно збирно место, се разбира секој си одговорен за собствената безбедност, да се обезбеди добар велосипед, во смисол исправен велосипед, кацига, заштитна, нели, заштитен шлем, ракавици и така натаму, и секој носи по некаков храна или меѓутоа тоа се разбира нели во мали количини, енергетски пијалок и така натаму, за да се стигне до одредено место и кога ќе се стигне таму да се испие едно кафе, кока-кола, па дури некојаш и салата и чорба да се изеде, да се врати човек назад, и тоа значи буквално обновување на се она што е, па се разбира успати фотографирање и така натаму, и тие спомени се навистина нешто што останува за веки векова. Мислам дека тоа е она што не исполнува во една таква даден предлог и организирање. Се разбира секоја рута потоа, бар секој поединечно ја снима, се објавува сето тоа на социјалните мрежи, има Страва или било која од другите мрежи кои што едноставно ја снимаат, па се прават одредени анализи, колку тоа било тешко, колку тоа било лесно, дали следниот пат треба нешто да се промени и така натаму. Освен уживање во убавиот дел и во дружењето, љубовта кон велосипедот носи многу придобивки кон здравјето. И тоа и за општото и за менталното. Дали и тоа го имате како факт? Апсолутно. Знаете како, нели енергијата, она што е собрано и како работа, оптоварување и храна и така натаму, на некој начин треба и да се потроши. По мене, лично убеден сум дека многу е подобро на место да се помине еден час во теретана, во затворен простор, дека е многу подобро да се вози велосипед во природа и да се ужива. Многу е убаво, да речеме, да се качите до Средноводно, ќе се испразните, нели, со она се што било негатива, ќе провозите од Средноводно до Пантелемон и назад, тие десетина километри низ една прекрасна шума, низ еден прекрасен воздух, едноставно ќе се обновите себе си, ќе се наполните со супер позитивни мисли и ќе се вратите дома како нов човек. Нема поубав лек за добро здравје, а истовремено, нели, возењето поинтензивно значи намалување на килажа и така натаму. Малку и да се насмееме, сакам да кажам, навистина позитивно влијае на здравјето и посебно на менталното здравје и на физичкото здравје едно вакво хоби на спортување со велосипедизам. Освен индивидуалните придобивки, велосипедизмот има придобивки за зачувување на климата, особено нешто што се почесто го зборуваме во последно време, затоа што и ние сме свесни за сето она што се случува, и во таа насока колку често возите две тркала во секојдневието во сообраќајот? Искрено да кажам, во последните 3 години многу ретко користам автомобил, посебно во текот на денот, кога треба да одам до работа и кога треба да се вратам, или пак дури да завршам некаква обврска во градот. Во последните 3 години користам тротинет, и тоа интензивно го користам тротинетот.
затоа што сметам дека секој од нас на некој начин треба да допринесе кон одржливиот развој и кон намалување на загадувањето. Свесни сме во Скопје со што се соочувавме во изминатите години, со каков тип на загадување, со колкава количина на PM честички кои што штетно влијаат на здравјето. И од таа насока на срдечно препорачувам на секој кој што има можност да користи алтернативно средство за превоз, дали е тротинет, дали е велосипед, мислам дека треба да го користиме, не за друго треба да размислуваме за иднината на нашите деца. Тоа е од наша страна, од страна па на градот ќе мора да обезбеди соодветни услови. Не можеме да се пожалиме во Скопје дека немаме услови, бар тоа го зборам од моја гледна точка. Например, ако решите да одите од Ѓорче Петров до излез на Скопје, имате добро опремени велопатеки кои што може да ги користат и оние што се со тротинети и оние што се со велосипеди. Може би во оние делови кои што се надвор од главните артерии од булеварите, може би тука има некаков проблем, меѓутоа со добри напори и на градот и на општините, мислам дека и тој дел може да се регулира, ама треба и совест и на сите оние кои што ги користат автомобилите, начинот на паркирање, каде ќе подзастанат, каде ќе се паркираат, треба да ги ослободат патеките за велосипеди. Знаете, жално е да видите на Водњанска да се симнувате одводно со велосипед на кој што има регулиран дел каде треба да се движите и тука да најдете паркирано возило. Тоа е сепак до она што значи владење на правото во секоја гледна точка. Значи и совеста и свесноста на тој што е со автомобил треба да проработи и не треба да се паркира, треба да ги ослободат таквите патеки. Би сакала во таа насока да го опфатиме во делот за сообраќајната култура и моментот со безбедноста, колку велосипедистите се безбедни, бидејќи податоците укажуваат дека најчесто велосипедистите и пешаците се помеѓу настраданите во сообраќајот. Така. Знаете како, безбедноста на секој од нас зависи од самите нас. Едно е, кога има организирани означени патеки за движење на велосипедисти и тие треба да се користат. Често пати и велосипедистите и самите ние знаеме да ги прекршиме тие правила, што не е добро. Често пати се случува на сам семафор кога има веќе 3-4 коли паркирани, па велосипедисти да поминат помеѓу возилата, што не е добро. Тоа значи дека даваме на некој начин и лош пример. Мислам дека она што е најзначено е дека за безбедноста треба двете страни да си ги преземат своите улоги, своите рољи и да се однесуваат согласно правилата кои што се пропишани. И за крај, како да ги поттикнеме децата да користат повеќе велосипеди, ми се чини сега веќе одамна можам да кажам дека се организира различни настани со кои што се поттикнуваше возењето велосипед. Што ни недостасува сега во таа насока? Па, видете, јас можам да кажам од сопствено искуство. Со оглед дека веќе 32 години работам во високото образование и се соочувам од година во година со помлади и помлади во однос на мојата возраст, нели? Јас старам, меѓутоа доаѓаат помлади генерации. Таа љубов кон природата и кон велосипедизмот пробувам низ оние наставни планови и програми кои што ги имаме на некој начин да се примени, да се имплементира, односно да им влезе на некој начин во мислите дека треба тоа слободно време што го имаат наместо по кафичи, кафеани, да го поминат некаде надвор во природа, во дружење. Па се случува често пати во некои од предметите наместо класични задачи да добијат задача, добро, еве, ова е рамка на велосипедот типот на, не знам, еве, трека, ова е рамка на велосипедот типот на Бјанки, ве молам направете анализа од машинска гледна точка, издржливост и така натаму, што тоа значи, дали ќе ги подобрите перформансите на велосипедот или нема да ги подобрите, што значи дека постојат различни начини, методолошки принципи кои што и ние во образовниот систем можеме да ги внесеме за да на младите им укажеме не само на тоа колку е значајно да ги користат алтернативните начини на транспорт, односно велосипедите, да уживаат заедно со другарите или со родителите ако се работи за помали деца, меѓутоа истовремено низ тие методолошки принципи да се научат и на правилата на игра, односно правилата што мора да ги почитуваат, односно сообраќајните.
Проектот Вело училишта, креиран од страна на Сдруженијето на граѓани Екологик, се имплементира веќе неколку години, а неговата главна цел е да го промовира велосипедизмот како безбеден, здрав и алтернативен начин на превоз за учениците во Македонија. 2014 почнавме со 6-7 училишта кои ни беа некако поактивни во нашите активности. Инаку Екологик работи од 2011 година како организација, меѓутоа 2014-та 6-7 училишта ги вклучивме во велоактивности. Почнавме со нив да работиме, некако почна работата да станува поинтересна за нив, бараа повеќе активности. 2018 решивме официјално да формираме мрежа на училишта со која ќе работиме на темата. 2018 беа 10 училишта. 2019 веќе беа 50 училишта, 2020 веќе беа 100. Во моментов се 162 училишта дел од велоучилишта мрежата. Тоа ќе му даде од прилика некои 30% грубо кажано плюс минус од училиштата во Македонија. Проектот Вело училишта има добиено позитивни оценки за имплементација од страна на Бирото за развој на образованието и од Министерството за образование, бидејќи е препознаено како добра пракса. Како функционира, или училиштата изразуваат интерес, или ние сами доколку видиме дека училиштата на пример прават велосипедски активности, а не слушнале досега за велоучилишна мрежата, ние ги покануваме. Со тоа што секогаш во нашата приказна мора да е вклучена и локална власт, од аспект на тоа дека мора да имаме официјален меморандум за ние да имаме дозвола за да влеземе во училиштата и да работиме. Понатаму, ситуацијата е дека и ние одиме во самите училишта, извршуваме разни работилници, едукација и на персонал, и на ученици, меѓутоа и даваме и насоки како наставниците да работат со учениците. Интересот на училиштата за овој проект е голем и многу од нив бараат да бидат вклучени во практичните активности. Под практични активности подразбираме велородео настан. Ние секоја година организираме велородео турнеи низ Македонија, тоа значи дека имаме 2 полигони велосипедски со различни вежби, со цел децава да вежбаат моторика, да вежбаат начини како се постапува во одредени ситуации во сообраќај, баланс и така натаму. Со тоа што тој полигон нас не е монтажен и го носиме буквално од општина во општина, од село во град, од било каде. Цела Македонија сме ја поминале со истиот и цело време училиштата имаат потреба од таков полигон со цел да вежбаат нивните деца, бидејќи како активност е многу интересна и не се базира само на велосипедизам, тоа е сршта на самата активност, туку од страна имаме различни образовни активности поврзани со животна средина, со климатски промени и така натаму и така натаму. Така да искрено се надевам дека еве се еден апел да упатам до општините дека ќе имаат малку повеќе разбирање дека велородео како настан сепак нели си бара одредени ресурси, првенствено човечки. Со тоа што би сакале да имаме повеќе учество во општините низ Македонија, поддржани од самите општини. Да, ние како организација нели секогаш гледаме да најдеме средства од различни донатори, од различни можности и механизми, меѓутоа тоа секогаш не е возможно. Што значи дека јавно упатувам апел општините повеќе да се вклучат, бидејќи нивните ученици тоа го сакаат. Возењето велосипед е здраво, но може да биде и опасно ако не се почитуваат правилата. Па затоа, колку повеќе оваа програма ја добива општествената поддршка, толку повеќе деца ќе учат како да бидат совесни учесници во сообраќајот. Носи кацига, вози одговорно е кампањата која оваа година ја спроведе Републичкиот сојуз за безбедност во сообраќајот на патиштата, заедно со нашиот партнер Министерството за внатрешни работи и Факултетот за безбедност. Таа се однесува на велосипедистите, односно велосипедите, мотоциклистите или мопедите и возачите на електричните тротинети и имаат за задача да укажеме дека колку е важно да се носи кацига, заштитна кацига за време на возењето на овие превозни средства. Ќе потенцирам дека мопедите и моторите се мораат задолжително да носат кацига, како и електричните тротинети, додека пак за велосипедите за сега само се препорачува, но не е важно дали е законски сте обврзани да носите заштитна кацига или не, треба да се укаже и да се препознае дека сите оние кои возат велосипеди за нивна безбедност е подобро да носат заштитна кацига, бидејќи знаеме и самите колку може при несакан пат кацигата да ја заштити главата. Првин мораме да потенцираме дека со убавото и топлото време, но и со овие цени на горивата, зголемен е бројот на велосипедистите
низ улиците, што е и забележително, како и во секаде, така и во оваа категорија има одговорни велосипедисти, неодговорни велосипедисти. Јас лично секогаш сум ги делал на луѓе кои се велосипедисти и имаат она велосипедска култура и оние кои на моменти по потреба возат велосипед, каде што имаме поголема, да кажеме, некултура и не би рекол немање никаква етика при возење, бидејќи сме сведоци како едношка возат како возила, едношка се пешаци, преминуваат на пешачки премин со велосипед, иако законски ќе потсетам, со велосипед можете да поминете пешачка зебра доколку има една црвена линија која е означена до пешачката зебра, а доколку нема, треба да се симнете велосипедот и како пешак да ја буткате, да го буткате велосипедот и така да преминете улицата. Ова е само како пример колку меѓу велосипедистите има и такви кои се многу, да кажеме, културни и внимаваат, но има и луѓе кои по секоја цена одат, повторно ќе кажам, првим вози како возило, подедношка ќе сврти на пешачки премин и може да ве загрази безбедноста на пешаците. Она што се возачите и моторните возила опасно за велосипедистите, тоа се велосипедистите за пешаците. Многу пати можеме да видиме и луѓе кои со велосипеди со огромна брзина возат таму каде што е пешачка патека. Потаму и секако во овие кампањи апелираме до велосипедистите да ги почитуваат правилата и прописите, пропишаната сообраќајна сигнализација. Бројни истражувања покажуваат дека возењето велосипед е добро за вашето здравје и за општото и за менталното. Плюс, со велосипедот уживате во околината, но и придонесувате за зачувување на околината. Еве што ви носиме во истражувањето кое што го подготвивме денес во приказна. Велосипедската култура во Македонија последните години доживува подем. Јас веќе ова го работам околу 10 години. До пред ковид, секоја година беше се подобра и подобра за сите инволвирани во овој бизнис. Значи, интересот расте и кај домашните туристи, меѓутоа се повеќе и повеќе станувавме една атрактивна дестинација и за странските туристи, бидејќи тие претпоставам веќе секаде поминале и останува Македонија како еден интересен, цел Балкански полуостров, меѓутоа Македонија поготово како еден интересен дел кој нуди одлични можности за развој на маунтин байк туризмот воопшто и за општо сите спортови поврзани со планина. Велосипедизмот кај нас заживува во сите негови форми во последните години. Во последниве неколку години можам да кажам дека има некаква соработка, значи со самото тоа што веќе се градат патики кои се наменети специјално за маунтин байк, тоа е еден вид исчекор од онаа претходна ситуација каде што ние возевме, како да кажам, на патики кои не беа наменети. Тие се супер за возење маунтин байк, меѓутоа не беа наменети. Сега со соработки со проекти и со Европската унија, некои се спонзорирани дури од Европската унија, се прават патики и наводно, значи специјални патики наменети само за маунтин байк наводно. Велосипедски патеки се прават во, но и надвор од урбаните средини, а интересот за планински велосипедизам енормно расте. Со оглед на тоа што Македонија е околу 75% планински релеф, има огромен број на тури, меѓутоа некои од поинтересните што реално мене најмногу ми се допаѓаат е Охридско-Преспанскиот регион. Пред се турата што најмногу јас обожавам лично да ја возам, а воедно и со клиенти, е турата што почнува од Тешево, се качува по асфалтниот пат на Галичица, понатаму свртуваме кон старите ски терени, возиме најубавиот дел од Галичица е тој каде што почнува од старите ски терени, возиме во насока кон Велестово, попатно нормално правиме онолку паузи колку што се потребни, од Велестово полека се спуштаме кон Охрид. Тоа е една релативно лесна тура, околу 40 на километри. Друга поинтересна тура во тој регион е, иако не е маунтин байк тура, меѓутоа е многу забавна турата околу самото Охридско езеро, бидејќи покрива две држави, се вози и во Албанија. За жал морам да признам, на албанската страна дури инфраструктурата нуди и по-добри услови, бидејќи имаат една специјална посветена патека само за велосипеди, која почнува некаде од прилика од самата од Подградец до Лин. Многу добра патека и после продолжува на нашата страна.
Исто многу поинтересни тури кои може да ги набројам се турите околу Националниот парк Пелистер, кој исто така во близина на Преспа. Маврово е одличен регион за возење. И домашното јавно здравство има придобивки од охрабрувањето на луѓето да користат велосипеди. Редовното возење велосипед ја зголемува кардиоваскуларната кондиција на телото и помага во контролирањето на вишокот телесни масти, што го намалува ризикот од хронични состојби како што се срцеви заболувања, дијабетес 2 и мозочен удар. Возењето велосипед ја гради мускулната сила, помага во флексибилноста на екстремитетите и ослободува ендорфин во телото, кој се бори против стресот. Податоците кои успеавме да ги пронајдеме укажуваат дека велосипедизмот во Македонија се негува од 1890 година, со првите велосипеди во Скопје и Битола. Во Скопје има многу нови велосипедски патеки, паркиралишта за велосипедите како дел од проектот Скопје Велоград, со што може да се зголеми навиката на граѓаните почесто да го користат овој алтернативен начин на транспорт и да се развива велосипедската култура. Како една од мерките за стимулирање на користењето велосипед е доделувањето субвенции за граѓаните за купување велосипеди. Сличен проект се спроведува во Битола и Струмица. Безбедноста на велосипедите во сообраќајот е многу важна. Фактите покажуваат дека се повеќе се почитуваат сообраќајните правила и прописи. Се разбира, се уште не е доволно нивото и затоа ние спроведуваме континуирани кампањи. Еви во моментов имаме кампања која што е насочена токму и кон возачите на велосипеди, електрични тротинети и мотоцикли, каде што апелираме за почитување на правилата и се надеваме дека на тој начин ќе ја подигнеме свеста. Се разбира, велосипедистите се едни од поранливата категорија учесници во сообраќајот, но мора и тие самите да придонесат затоа што сведоци сме често дека токму велосипедистите не ги почитуваат правилата. И со непочитувањето на правилата се изложуваат себе си на опасност, но и другите учесници во сообраќајот, затоа што иако се тие ранлива категорија, поранлива категорија се пешаците, каде што може да настрадаат од несовесното возење на велосипед. Затоа постојано апелираме да се почитуваат правилата, самите да тргнеме од себе, да возиме безбедно и на тој начин да го обезбедиме побезбеден сообраќај. Оваа година имаме 44 жртви во првата половина од годината, а минатата година имало 58, значи сега имаме 14 помалку. Во земјава беа воведени велосипедски патроли. Ние имаме велосипедски патроли кои што ги користиме особено во периодите нели кога ќе се запролети, во период кога нели се возат велосипеди и ги користиме главно во централните градски подрачја каде што фактички возилата потешко се движат или не можат да се движат. Исто така ги користиме во Охрид за патролирање по плажите и имаме во Прилеп, во Скопје, во голем број на градови имаме такви велосипедски единици и фактите покажуваат дека даваат резултати, тие се интересни и за граѓаните кога ќе ги видат. Планинскиот велосипедизам во земјава според податоците пак започнал во 1970 години. Првично како спорт за спуст, возен на специјално обликувани велосипеди. Овој вид велосипедизам е одлична комбинација за сите љубители на природата и велосипедизмот. Станува збор за спорт на возење велосипеди надвор од патот, често на нерамен терен, обично со помош на специјално дизајнирани планински велосипеди. Планинските велосипеди се слични со другите велосипеди, но вклучуваат и карактеристики дизајнирани да ја подобрат издржливоста и перформансите на груб терен, како што се амортизери со воздух или калем што се користи како суспензија, поголеми и пошироки тркала и гуми, подцврсти материјали на рамката и механички или хидраулично активиран диск со пирачки. Возењето велосипед може да ви го направи животот подобар, но и да ја спаси планетата. За да се подобри велосипедската култура во Македонија, неопходно е да се работи и на подобрување на велосипедската инфраструктура. Покрај физичката активност, која секако си носи бенефити што за подобро тело, по здрав дух, носи бенефити, например, се случува некогаш некој да има некоја повреда, да речеме, која што го спречува да трча, каде што има повеќе импакт, па со велосипедизмот бидејќи помал е импактот и
и стресот на телото е многу помал, па затоа и така се одлучуваат некогаш луѓето да го претворат трчањето, да речам, во велосипедизмот. Тоа често го гледам и имам и примери за тоа, па затоа и го спомнувам. Меѓутоа, главен бенефит секогаш нели е здравјето, со самата физичка активност што ја правиме преку велосипедот. Имаме поголемо здравје, односно има и доста истражувања во однос на срцевите заболувања, односно со возење на велосипедизмот до 30-35% мислам дека беше студијата, дека го намалува процентот за можност за добивање на некое срцево заболување. Се повеќе гледаме луѓе што возат велосипед и се повеќе гледаме велосипедски патеки низ градот. Меѓутоа тоа не треба тука да запре, сметам дека треба уште повеќе да има и доколку може и надвор од градот да се направат велосипедски патеки, како што имаме во соседна Србија, значи не треба многу далеко да одиме, кај што имаат во еден Нови Сад имаат 3-4 велосипедски патеки по 20, 30, 40 километри, кај што можат велосипедите без да се грижат дали ќе ги прегази кола, дали ќе помине кола покрај нив или не, да возат слободно. Така сметам дека такви велосипедски патеки ни фалат. Океј, низ градот за движење, за одење до работа, меѓутоа има и спортисти, рекреативци кои што се повеќе возат велосипед и сметам дека такви некои патеки треба да се направат за поголема безбедност на самиот спорт, едноставно, бидејќи знаеме на велосипед знаат да се развијат и поголеми брзини, 30 километри некогаш на час, и тоа е голема брзина да се случи некаков удар или да помине кола и да се изгуби контрола, затоа мислам дека тоа бил следен чекор за подобрување на самиот спорт и од спортска и од рекреативна смисла, односно аспект. Велосипедот го чува и вашиот паричник. Ќе ви откриеме зошто во ова издание на Приказна. Генералното собрание на Обединетите нации во април 2018 година го прогласи 3 јуни за Светски ден на велосипедот. Целта е да се посвети внимание на велосипедите во стратегиите за развој и нивно вклучување во меѓународните, регионалните, националните и локалните развојни политики и програми. На овој ден се организираат меѓународни и локални настани за да се поддржи развојот на велосипедската култура во општеството. Bike to Work ден, на работа со велосипед, е годишен настан кој се одржува на различни делови на секаде во светот, со цел промоција на велосипедот како превозно средство за транспорт до работа. Возењето велосипед согорува калории. Зависно од вашата тежина, можете да согорите 215 до 500 калории со 30 минутно возење. 68 кг 215 калории, 90 кг 285 калории, 113 кг 360 калории, 136 кг 430 калории, 160 кг 500 калории. Овие вредности се дадени за возење со брзина од 16 км на час. Бројот на согорени калории зависи од тежината, физичката спремност, брзината, бројот на угорнени на патиштата. Веруваме дека со сите оние приказни информации кои што ви ги споделивме во денешното издание на Приказна, ве убедивме заедно да возиме велосипед малку повеќе од досега. Довидување до следната приказна.